Денот кога Кратово, родниот град на револуционерот Павел Шатев, одбележува 63 години од неговата смрт, беше причината поради која токму во Кратово беа промовирани девет тома од пишаната оставина на Павел Шатев. Новинарот Предраг Димитровски, издавачот Нове Цветановски и историчарот Зоран Тодоровски уште еднаш укажаа на голготата низ која минувал славниот гемиџија во битката за слободна Македонија. Годишнината од смртта на големиот македонски револуционер, политичар и државник Павел Шатев ги одбележуваме со промоција, можам да кажам, на неговите сите собрани дела, односно необјавени и објавени ракописи, брошури и дела. Со оваа денешна промоција, делото на Шатев, духот на Шатев повторно се враќа во неговиот град, Кратово. Пред споменобележјето на првиот македонски министер за правосудство се поклонија голем број граѓани на Кратово и гости од земјава. Останува впечатокот дека великанот и голем борец за слободна Македонија заслужува од државата многу поголем паметник од скромната биста во родното Кратово.